среда доказна постапка од почеток се враќа судскиот процес за битолскиот транспортер. Смена на член на судечкиот совет е причината поради што на обвинетите по цела една година ќе им се суди одново. Ова е образложението кое го даде судиката Добрила Кацарска. Таа останува да го води случајот. Поради економичност и ефикасност на судскиот процес, исказите на веќе сослушаните сведоци остануваат исти во текот на доказната постапка. Одбраната остана на истите воведни зборови. Обвинетиот пак, екс-градоначалникот на Битола Владимир Талевски и останатите обвинати 20 лица повторно се изјаснија за невини. Во судница во кривичниот суд сведочеше Елпида Димитровска Крстевска, која како собственик на акционерско друштво имала акции во патничкиот собраќај Транско Битола. Во најголем дел од незиниот исказ не се сеќаваше на начинот на функционирањето на незината фирма во периодот од 2009 до 2011 година, иако акционер бил уште од 2001. На екс градоначалникот прва му судеше Лидија Петровска, која по промената на годишниот распоред на кривичниот суд беше преместена во делот за прекршоци, потоа случајот го презеде Кацарска. Но обвинетите останува да им се суди за истото кривично дело, злоупотреба на службена положба во врска со организирањето превоз на ученици во Битола, со што е направена проневера на околу 360.000 евра.